Почитувани гледачи, се враќаме назад во отворено студио 1, термин резервиран секако за колегата Дејан Андонович и неговата анализа на вестите од светот. Прва наша тема секако е Брекзит, но пред да ја направиме оваа анализа со Дејан, предлагам да видиме еден краток прилог кој го имаме подготвено. Председателот на Долниот дом на парламентот, Џон Баркоу, изјави дека британската влада денеска ќе поднесе во парламентот предлог за одлагање на Брекзит до 30 јуни, ако пратениците до 20 март го одобрат договорот за напуштање на Европската унија. Во владиниот предлог се посочува дека ако до 20 март парламентот не го прифати договорот, мала е веројатноста ЕУ на средбата на врвот на 21 и 22 март да одобри одложување на рокот без да има конкретна причина да го направи тоа. Во меѓувреме, светските агенции јавија дека британската премиерка Тереза Меј денеска ќе им предложи на пратениците по трет пат да гласаат за договорот за Брекзит. Така е, слушнавме дека станува збор за последен обид. Британските парламентарци ќе гласаат за одложување на Брекзитот. Дејан, добар ден. Тоа, јас сакам од старт да го именувам дека не е последен обид, туку е прв обид до сега британскиот парламент да гласа, да се договорат конечно и да побараат да им падне на круна од главата, нели на самобендисаност дека ќе излегуваат први на 29 март, па дека ќе се пролонгира тие сега за прв пат ќе побараат од Европската унија, односно ќе го задолжат британскиот премиер, британската премиерка Тереза Меј да побара одложување од европјаните на Брекзит на неодредено време. Што тоа значи? Тоа значи дека Британија денеска е трет дел од сагата која се случува. Завчера британските парламентарци гласа и не го усвоја предлогот на Тереза Меј за излез од Европската унија. Вчера британската исто така парламентарците гласа, но не успеа да се договорат за излегување од Велика Британија, така наречен тврд Брекзит или Брекзит без договор, она опасно сценарио кое го предупредуваа сите аналитичари. Денеска е последен обид или прв обид да Британија конечно признае дека не може да го исполни оно за што гласаше, а тоа е излегување на Велика Британија од Европската унија на 29 март. Значи, за некои 12 дена Британија треба да излезе, но доколку денеска парламентарците, а најверојатно се шпекулира дека ќе дадат подршка, Тереза Меј ќе отпатува во Брисел и ќе побара од европските челници тие да го пролонгираат Брекзитот на неодредено време. Британските парламентарци го отфрлија и предлогот да излезат Велика Британија на 22 мај, под објаснување дека ќе нема уште избран нов Европски совет и Европски парламент, па оттаму сега се калкулира дека 2 јули би било пролонгирањето на излегувањето на Велика Британија од Европската унија. Се разбира, денеска тоа треба да го изгласаат, откако ќе го изгласаат, Тереза Меј ќе отиде во Брисел и ќе побара од европјаните. Оно што исто така е на некој начин ново задниве 3 дена, е дека и европјаните сега сакаат да го пролонгираат Брекзитот, иако претходно беа цврсти во ставовите дека Британија мора да ја напушти Европската унија на 29 март бидејќи така они одлучија. Сега е меѓутоа многумина се кајат за таа одлука. Барем сега јавното мислење вели дека смета дека Велика Британија не треба да напушти Европската унија. Па најверојатно, јас ке повторам, најверојатно ќе се оди на тој компромис, но и се остава на некој начин проблемот да го решава следната европска администрација, бидејќи се покаже дека оваа европска администрација се најде затечена со Брекзитот, како и сегашната британска власт предводена од консервативците и Меј, кои очигледно немаат план Б и не знаат, се нафативме да влеземе, да излеземе од Европска унија, но не знаеме како. Пак ќе кажам, денеска имаше повторно повици, денеска Доналд Таск, председател на Европскиот совет, изјави дека европјаните се расположени на Британија да ја остават неодредено или неограничено да се прилагоди во целата состојба и да излезе од Европската унија по поволни услови и за Европа и за Велика Британија, но повторно ќе кажам, најверојатно трикот е доколку остане Велика Британија и после мај, на некој начин ќе мора да влезе и со буџет во наредниот период на Европската унија и со веројатно учество во Европскиот парламент, па најверојатно Велика Британија во најлош можен случај ќе остане во Европската унија уште 2 до 3 години. Се разбира, доколку не победат, нели, конзервативците, лабористите во Велика Британија, кои јавно рекоа дека доколку дојат на власт ќе го поништат Брекзит.
Соединетите американски држави, Трамп, секојдневно е во фокусот на медиумските случувања, светските случувања. Што е еве најновата информација во однос на САД и тоа дека ја минува ли политиката кон Косово? Излезе State Departmentот излезе со извештај за степенот на човековите права на земјите од регионот, веројатно и во другите земји, но нас не интересира земјите од регионот, меѓу кои за Македонија, нели? Но ние во ова студио сега ќе го коментираме она за Косово, дали ја менува политиката, очигледно да, особено што во тој извештај на степенот на човековите права, односот кон малцинствата, односот кон медиумите, Косово се рангира на многу лошо ниво, паднато е нивото на степенот на човековите права, повторно ќе кажам, пред се на односот кон малцинствата, што меѓу редови се чита дека тоа е лош однос кон српското малцинство на Косово. Имаше информации во медиумите и во провладините косовски медиуми дека тамошниот американски амбасадор во Приштина, Филип Коснер, буквално го искарал Харадина и целата таа владина гарнитура дека ништо не права, дека Косово полека тоне во лош однос како општество, што дополнително укажува дека Трамповата администрација, освен што сака по секоја цена да го реши косовското прашање во својот мандат, не и дава многу подршка на оваа актуелна власт. Веќе почнаа да се шпекулираат дели состојбите дека таксите Косово одбива да ги укине и покрај тоа што има притисок од Соединетите Американски држави, па затоа и се толкува дека може би ова критика кон владата во Приштина од страна на State Departmentот е токму тоа. Истиот тој амбасадор Филип Коснер неколку пати побара од Харадинај да ги укине тие фамозни такси за српските производи, на што Харадинај сега за сега ги одбиваше, дури одеа дотаму да направи нова платформа косовската влада во која буквално се на Белград му се дава до знаење дека доколку не го признаете Косово, ние нема да го продолжиме диалогот за конечно решавање на косовското прашање. Но сепак доаѓаат и оние спекулации дека во целата таа игра и во целото тоа игнорирање на меѓународната заедница од страна на косовските политичари стојат големите сили, излегуваат информации во последниве денови дека зад председателот Хашим Тачи стојат французите и нивните интереси, додека зад Харадинај стои Британија и Лондон, па така некако секој од големите светски сили, на некој начин би рекол, гледа да го пролонгира решавањето на косовското прашање со цел да се добие што повеќе и подобри преговарачки позиции утре за што и да треба. Дејан, на крајот кратко, поврзаноста меѓу Трамп и Боинг покрена низа прашања на кои што се уште нема одговор по американската јавност и околу, не само американската, туку светската јавност и за овие прашања бара одговор. Па правта се дигна откако, нели, пред неколку дена падна Боингот 737 на етиопијанската авиокомпанија, инаку втор таков тип на Боинг 737, тоа е нов тип на патнички авион, тоа е втор во последниве 6 месеци каде загина околу 400 лица, патници кои патувале во тие авион. Они повеќе од 50 земји го забранија, го приземија тој тип на Боинг, додека американската администрација, американската таа федерална служба два дена кјутеше, молчеше околу тоа, па дури денеска ги приземи и таа, а беше во медиумите малку и критикувана изјавата на Доналд Трамп, кој откако падна тој авион, тој во својот стил рече денеска авионите се толку технолошки напреднати што пилотите веќе не можат да ги управуваат. Медиумите веќе почнаа да шпекулираат зошто американската администрација беше воздржана изминативе два дена околу падот на Боинг, па почнаа да излегуваат со оние информации дека Боинг инвестирал во кампањата, односно во инаугурацијата на председателот Трамп со огромни суми на пари. Исто така Боинг е дел од големото производство на оружје, американско оружје, и има големи инвестиции во Трамповата администрација, па оттаму поврзаноста на Трамп со Боинг и обидот на Трамп по секоја цена Боинг да го задржи својот модел 737. Уште на крај на ова отворено студио сакам да кажам дека критиките за падовите на Боинг повторно дадат на сметка на Трамповата администрација. Се споменуваат дека онаа блокада на федералните институции која траеше поради ѕидот со Мексико е главната причина зошто овој тип на Боинг не беше навремено сервисиран,
пред да биде пратен во употреба и зошто навремено не беше проверуван, па повеќе од 100 пилоти на американските тие цивилна воздушна цивилно воздушно летање пишуваа до Трамп дека со тој тип на авиони нешто не е во ред, но поради таа блокада на федералните институции, нели и буџетот за ѕидот со Мексико, тамошните власти не успеа навреме да ги исконтролираат и сервисираат новите типови на Боинг. Дејан, ти благодариме за анализата на вестите од светот. Ние е време да се одјавиме. Да се одјавиме, така е. Тука, односно, ние застануваме тука, продолжуваме повторно, се гледаме во 17 часот, а во продолжение проследате ги вестите со колегата Александар Петревски.